Здраво и добре дојде во денешната подкаст епизода, инаку втора од серијалот Скриен потенцијал. Во оваа епизода ќе зборуваме токму за скриениот потенцијал во твојот тим, во луѓето кои што го сочинуваат твојот тим. Ќе зборуваме за четирите типа на луѓе кои што го сочинуваат твојот тим. Ќе зборуваме за трите клучни точки кои што без кои што едноставно не можеш да го водиш твојот бизнис на следно ниво. И доколку овие четири работи не ги знаеш и не ги применуваш во твојот бизнес, тогаш многу е јасна ситуацијата, а тоа е најчесто доколку луѓето, односно компаниите кои што ги немаат применето овие четири точки, често пати имаат или флуктуација, значи вработените често доаѓаат и заминуваат, имаме незадоволство помеѓу кадарот, имаме луѓе кои што не се мотивирани на работа и често прават грешки, имаме луѓе кои што работаат на пик. Значи, во 2-3 дена после состанок работаат, после некое време се гаси таа жар, често прават грешки, не се задоволни, а секако дека тоа се влијае на целокупното работење и ти како собственик, доколку сето ова не го применуваш, јасно е дека или генерираш загуба, или фирмата се дави со неликвидност, или третата работа, а тоа е во економијата го нарекуваме опортунитна загуба, односно потенцијал кој што го имаш на располагање, но бидејќи не го користиш, едноставно не си свесен за загубата од потенцијалот за развој кој што не го користиш. Значи, во секоја компанија, во секоја фирма, имаме четири типа на луѓе. Кога ќе зборувам за четири типа, мислам на нивните способности, нивните вештина и нивните знаења, не за нивните навики и карактерни особини. Тоа ќе го оставиме за некое следно видео. Значи, во секоја компанија, ако може сликовито да ти биде појасно, замисли како една матрица или како крст и четири квадранти, во кој што горниот квадрант значи дека самостојни се луѓето, дека работаат, имаат знаење, имаат вештини, значи ти немаш потреба со нив да се замараш, едноставно тоа се искусни луѓе, имаат знаење, имаат вештини, делегираш задача и знаеш дека задачата ќе биде завршена. А во вториот квадрант, од оздола, тоа се луѓе кои што едноставно или им недостасува знаење, или им недостасува вештини, или и едно и друго, бидејќи се можеби на почеток, или можеби се наоѓаат на грешна позиција, а сето тоа зависи од сосема други фактори. Е сега, што е поентата? Па, за да биде полесно за ова да го сватиш, замисли имаш А вработен, или број 1, или А тип на вработен, а тоа се луѓе кои што ти се 4, 5, 10 години во твојата компанија, тоа се лојални луѓе, искуствено имаат поминато секоја една ситуација, му доделуваш задача, или може би самиот ја прима таа насока, таа задача, ја завршува, не те боли глава, едноставно знаеш дека сето тоа ќе биде завршено. И поентата е да имаме што повеќе вакви, нели? Колку е појак тимот, толку и ние сме поуспешни. Б тип е човек кој што има знаење, но му недостасуваат вештини. Што тоа значи? Дека интелектуално знае, запознат е со процедури, запознат е со начинот на работа, ја владее материјата, значи точно знае за што се работи, но едноставно му недостасува вештина. Или тоа ти е како да, не знам, еве, треба да возиш велосипед, ти знаеш како се вози велосипед, возиш велосипед, но ги немаш тие акробатски вештини што ги има оној А играч. Доаѓаме до С. С играч е човек кој што е на самиот почеток, значи тој има недоволно и знаење и вештини и е сосема норно, но сосема нормално бидејќи се наоѓа на самиот почеток, но и нормално е дека очекувањата ти се многу помали од него бидејќи, нели, едноставно таква е моменталната ситуација. И знам дека ова често пати луѓето ги буни, кога вработуваат луѓе со образование, нели, врз основа на само CV, и после викаат, абе, нели, факултетиве или училиштава формални не ги едуцираат луѓето, ги пуштаат, завршуваат, овие тражат плати по големи услови, а всушност ги не ги едуцираат доволно, и тоа е секако предрасуда, затоа што факт е дека формалното образование е такво како што е, факт е дека недостасуваат многу работи, но ако тоа не е до нас, тоа е до образованието и тоа е нормална, може би во оваа ситуација која што ја имаме е сосема нормална, тоа значи дека едноставно штом не можеме да влијаеме на тоа, едноставно зошто би се замарале,
Туку напротив, ние треба да пронајдеме собствено решение, а тоа подразбира собствена едукација, следење на луѓето, интерни едукација, ментор во компанија, како сето ова би го направиле да функционира. Или ти еве ти пример, да земеме било кој еден спортски клуб, а еве нека и Барселона. Вие сите знаете, кои што сте мракли за фудбал, знаете дека Барселона, она што ја гледаме на телевизија, има најмалку уште 10 подклубови, има уште 2-3 каде што се инвеститори, па прават размена на играчи, имаат школи за ученици од 4-5 годишна возраст кои што тренираат и поминуваат низ нивните школи, голем дел и ги стипендираат, а прашање е дали еден од тие стотици илјади деца некогаш ќе заигра за Барселона, што значи дека на Барселона јасно е дека формалното образование и формалните и неформалните академии, дека не може да им испорачаат онаков тип, калибар на играчи кој што нив им е потребен. Значи, свесни се, си превзеле ситуација под своја контрола, имаат многу помалку очекување од другите, а повеќе од себе. И сега доаѓаме до последниот играч, и тоа не е де играч, туку тоа е рак. Зошто рак? Затоа што тоа најчесто се луѓе кои што ти се од самиот почеток лојални биле, сега веќе не се. Тоа се луѓе со кои што си растел во твојот бизнис и знаеме како бизнисите растат на самиот почеток, нели? Немаме строги правила, немаме процедури, немаме протоколи, ништо, немаме никакви системи. Се снаоѓаме, кубуриме, крпиме. Но тоа се луѓе кои што едноставно сме ги запостиле за да ни помагаат. Ние не сме знаеле во тој период, да кажам, нели, дека точно ни треба според организацијска структура кој калибар, кој тип на луѓе, туку едноставно заморени сме од работа, вработуваме помошници, тие помошници со тек на време знаат кристално јасно се за нас и за нашиот бизнис, зборуваме со нив и што треба и што не треба, долго време се со нас, ни ги знаат слабите точки и едноставно после со тек на време кога твојот бизнис ќе се развие и расте, кога ти ќе почнеш да береш плодови, односно тоа го гледа твојот вработен, како ти си променил 2-3 пати, не знам, автомобил, си купил станови, куќи, коли, одмори, вакво такво, односно си го подобрил квалитетот на живот, и тој човек те гледа како равноправен, затоа што заеднички сте почнале на некој начин, разликата е што ти собственика, тој не е, но овие луѓе не ја перцепираат работата на тој начин, затоа што едноставно долго време се надевале дека ќе има и за нив нешто. А ова надевање не е случајно, затоа што знам голем број на луѓе, искуствено, кои што несвесно ветувале, имале намера, подоцна се промениле работите, но надежта во овие луѓе останала и понатаму. И подоцна што се случува? Па, ја саботираат свекоја една ваша одлука, ги мерат сите ваши реакции. А проблемот е што не комуницираат јасно и гласно со вас, туку оговараат во тимови, се сомневаат во вас и во одлуките, зборуваат што треба и не треба со тимот, што значи дека ги расипуваат луѓето во вашата компанија. Кон овие луѓе најчесто имаме предрасуди, знаеме дека не сметаат, знаеме дека не прават конструктивно, знаеме дека не работаат како што треба, ама од друга страна имаме кон нив емпатија, затоа што знаеме дека долго време се со нас, долго време се мачеле, знаеме ни што поминале и најчесто ни е жал да ги отстраниме од било која една причина и затоа стопати велам дека бизнисот е интелектуален спорт, бизнисот како бизнис не е научна фантастика, туку оние верувања кои што ги имаме, оние емотивни трауми и емоции кои што ги имаме поврзано со нашето детство или со искуства, со вработени, со луѓе, со клиенти, тоа се нешта кои што ни спречуваат да растеме и да го однесеме нашиот бизнис на следно ниво. Токму затоа овие луѓе не ги рекуваме А, Б, Ц или Д, туку тоа се рак во нашата компанија. Значи, способни се знаат што треба, компетентни се на 100 места, затоа што растеле, работеле по 100 работи како и ти, паралелно нели имате горе-доле исти или слични способности, но поентата е што тој не или таа не ги ужива бенефитите кои што ги имаш ти, затоа што го нема и ризикот кој што си го превзел ти, неспиените ноќи, нервози, стресови, дали имаш заплата, дали за струја, дали ќе истераш први, и сето тоа, нели, ризични инвестиции кои што едноставно го береш тој плод од превземениот ризик ти, но тоа луѓето ќе кажам дека повторно не го гледаат и најчесто тие се нашите душмани. Колку побрзо ќе расте твојот бизнис, само зависи колку побрзо ќе ги отстраниш овие луѓе.
Сега кога веќе ја знаеш оваа матрица едноставна, а не треба научна фантастика, веќе додека ги зборувам јас, знаеш за кого ти зборам и се ти е јасно. Следната работа, ако ги изолираме овие раковите, нема што да зборам за нив, следна работа за А, Б и С, се што треба да направиш, односно моја препорака доколку сакаш да го унапредиш твојот бизнис и да го употребиш твојот скриен потенцијал е наместо да се фокусираш во останатите луѓе, што во што не се добри, што со нив не е добро, и само се нервираш и го идентификуваш нивната незнаење, неспособност или вештини, напротив да се фокусираш што е тоа што го работаат добро, во што се добри и она во што се добри, тамо да ги поставиш на таа функција, како би биле и двајцата среќни. Ова ќе ти илустрирам со еден пример, чисто за да знаеш каде е во корен грешката. Формалното образование толку е круто и толку не дупи или не секса у перцепција, што на некој начин во низ учебниците, низ програмата се провлекува црно-бела ситуација. Што значи црно-бела? Или читаш, учиш, памтиш, повторуваш, така? Или ако не си таков тип, читај, памти, повтори, тоа значи дека не се вклопуваш во образовниот систем. И на тој начин ние знаеме дека тоа е ок или не е ок интелектуално, но длабоко во нас носиме подсвестен образец кој што и понатамо, иако ние знаеме, и понатамо продолжува да не води нас. Па еве што ќе ти кажам, чисто со пример, сигурен сум дека знаеш твои соученици, колеги, пријатели, небитно, кои што искажуваат огромен интерес и се фантастични во математика, аналитика, економија, не знам, програмирање, инженерство, физика, хемија, значи таква природа на работа, значи аналитички способности, а сосема други спротивни на овие луѓе, знаеш, кои што се фантастични во музика, во ликовно, во уметност, во креативност, а се многу помалку талентирани, нели, за аналитички работи. И сега што ова значи? Грешка на природа? Дали тоа едните се добри, другите се лоши? Апсолутно не е точно ни едното, ни другото, току секој еден човек си е приказна за себе и секој поима, поседува своји таленти, кои што или ќе ги открие и ќе ги стави во функција, или цел живот ќе живее во незадоволство. Кога веќе ова го знаеме, тоа значи дека исто и на работното наше место, во нашиот тим, имаме луѓе кои што се поставени на грешна работна позиција. Што тоа значи? Дека може би човекот завршил економски факултет, ти си го вработил како книговодител, но човекот апсолутно никако не му оди финанси, бројки, аналитика, туку едноставно не знал каде да запише или пријателите негови, не знам, одлучиле да студираат на економски или неговите од дома му сугерирале дека тоа е сега окей, завршува образование, но е просек затоа што тоа не е неговата дарба. Како ќе приметиш? Па нормално, несредена канцеларија, никакви извештаи, никакви детали, никакви клучни индикатори на перформанси, никакви, значи, буквално едноставно, недоволно работа или одолговлекување на задачи. Се договарате, он си тера по свое и никако да застанете на нозе. Од друга страна, имаме луѓе кои што се аналитичари, кои што се луѓе кои што сакаат да работаат сами со себе, кои што сакаат да работаат во изолирана просторија, кои што сакаат да работаат, да се размислуваат, да анализираат. И на нив едноставно им е стрес работа со луѓе, поготово во продажба, поготово во динамична средина, поготово комерција, поготово кај што имаме, нели, брзи промени или треба да се искажат некои други способности. И сега ти ова ако не го знаеш или едноставно може би го знаеш, ама не водиш доволно време, не му посветуваш, тоа значи дека не само што ти губиш со таквиот начин на поставеност на компанијата, туку и самите твои вработени нема да се чувствуваат пријатно и нема да дадат максимум затоа што едноставно не се поставени онамо каде што им е место. Згора на тоа, уште еден проблем, што многу мал број, односно до сега поминати мои 200-300 веќе компании, знам дека малку од луѓето имаат јасна организацијска структура, јасни работни места со опис, со попис, што се вика, нели, со јасни критериуми, надлежности, права, одговорности, дефинирани процеси на работа. Туку едноставно, нели, како излегува слободно место, ги пополнуваат, прераспореди од тамо, од тамо, па еден вработен обавува 100 работи, тоа не е ништо лошо, но едно е кога е планирано, друго е кога е, нели, на тој начин само ги крпиме работите.
И сето тоа доведува до хаос. Нити ти знаеш кој ти е талент, нити ти знаеш зошто луѓето не се мотивирани. Туку едноставно го гледаш резултатот кој што го испорачуваат и не си задоволен од резултатот. Но сети се дека резултатот е фидбек, а проблемите и причината се сосема на друга адреса. Да ти ги споменам и трите точки, како би знаел сето ова да го решиш и да го унапредиш и секако да го искористиш оној скриен потенцијал. Значи, прво, број 1 е аналитика да направиш за онаа табела која што кажавме пред мал. Но, што го завршиш тоа, следна работа што ќе треба е да направиш евалуација за секое работно место. Што значи тоа евалуација? Тоа значи дека за секое работно место кое што го обавува твојот вработен, да седнеш и да ги запишеш кои се клучните фази и клучните задачи кои што ги обавува и да направиш една скала, еве да речеме од 1 до 10, каде што ќе направиш проценка според клучното работно место, според клучните работни задачи, да ги процениш неговите способности. Па, например, ако тоа е за продажба, тоа би значело способност за закажување, способност за затварање, способност за идентификување на проблеми, способност за презентација, способност за решавање приговори, способност за што и да е, и сето тоа го наведеш како оценка. Штом ги идентификуваш, веќе имаш поле отворено јасно што треба да унапредиш кај овој човек, но фокусирај се првенствено на позитивно, а не на негативно. Што мова го направиш за секоја работна позиција, а можеш, да, ако е тоа производство, супер, која работна позиција има, монтер, супер, кои се клучни работи за монтажа, тоа, па наведи од тоа дали знае. Се работи за инженер, се работи за менеджер, се работи за било што, супер. Истата работна позиција, кој му се клучните точки, направи проценка и сега знаеш една средна вредност за тој вработен. Следна работа, односно втора, што треба обавезно, а не да стасува, и за тоа ги фрустрира оние луѓе кои што се способни, оние луѓе кои што сакаат да растат во компанија, оние луѓе кои што се амбициозни и сакаат да напредуваат, ова е нешто што не им дава мир и ги напуштаат компаниите, а тоа е кариерен развој. Ако во твојата компанија ти си тој што пали и гаси, немаш менеджерска структура, немаш одговорни позиции, ти си единствениот, тогаш логично дека амбициозен човек, што прво ќе помисли? Па види како ја ќе напредувам овде, што треба да напредувам, кој е моето работно место, кој има над мене, под мене, зад мене, никој. Значи постои газда и никој. Што значи дека овие луѓе кои што читаат меѓу редови, многу едноставно ќе ти кажат, шефе, ја ќе идам у Германија, ќе се вработи во друга фирма, затоа што му е тешко да ти каже, мајсторе, ја, брат, фирмава е твоја, колку ја да се трудам, ја местото твое нема да го земам, затоа решив да се вработам во друга компанија, каде што некој има сработено нешто што немаш ти, што се вика кариерен развој, затоа што ја сакам еден ден да бидам шеф, менеджер, директор, како и да е. Значи, ова никој нема да ти го соопшти, но тоа што не ти го соопштува не значи дека не треба и да го направиш. Токму затоа треба да креираш развој, кариерен развој. Што значи? Дека, кога вработуваш це, сега сети се, ги утврдуваш неговите способности. Доаѓа од друга компанија, супер. Ајде за ова работно место да видиме што ти знаеш, што ти недостасува и според тоа ќе утврдиме твојата моментална вредност. Следна работа, го примаш без знаење или со знаење. Кога веќе имаш јаснен критериум, имаш јасна метрика, точно знаеш што треба да унапредува во следна фаза, па задавате индивидуален пристап, каде што викаш, окей, првиот месец твоја задача ќе биде да совладаш ова, да научиш тоа. Како резултат на тоа, ќе тестираме, ќе мериме тоа и тоа. Ако ова го совладаш, плата ќе ти биде толку или бонус ќе ти биде толку. Ќе те прераспоредиме на таа функција или како и да е. Кога ќе го совладаш вториот месец оваа задача, кога ова ќе ти биде јасно, кога ова ќе ти биде окей и имаш вештини да испорачаш толку резултати за толку единица време, мерливо, финансиски, временски, што и да е, во тој случај платата ќе ви биде тоа, работна позиција таа или како и да е. Значи, за секоја работна позиција во твојата компанија мора точно да стои јасен кариерен развој. Доколку ти тоа не го отвориш, тоа е значи дека исто како да имаш фантастичен потенцијал, но ти тоа не го ставаш у функција, затоа што на луѓето не им покажуваш како да растат. А што е предприемач, ако не лидер, ако не визионер,
човек кој што им отвара поглед, кој што им отвара врати на луѓето, да го видат она во кое што самите не се во можност сега да го видат. Следна работа. Зошто би бил човек мотивиран да расте кариерно, да се труди, да напредува, ако во твојата компанија платите се линеарни, бенефитите, условите се идентични, тогаш првото логично прашање кое што ќе биде кај луѓето, а што ако се трудам јас толку многу, кога види, еве, овој 10 години овде работа, па зема плата, што зема, 50 евра поќе од мене, големи чуда. Не чукам глава, како и да е. Значи, кај амбициозните ќе направиш комплекс, односно ќе им ја потикнеш мислата дека е време да те напуштат, ако ја ние легачи не, што се манипулатори и не работаат ништо, си им отворил поле да се кријат и да се измислуваат и да си најдат одлична причина зошто не мора да се трудат повеќе. Епа, затоа тоа го правиш со третата точка, која што се вика бонус програм. Кога овие три точки, проценка, кариерен развој и бонус програма, јасно ќе ги наведеш, јасно ќе ги искомуницираш, и штом дојде од прв ден 0-0, му кажуваш, ова е тоа, овие се способните, овие се скалилата, за толку време ако следиш, ако напредуваш, ќе дојдеш на оваа позиција, на таа позиција, плата, услови, примања, супер ти се на тамо, буквално едноставно немаш проблем. Но, она што најчесто го гледам во пракса е дека ништо од ова недостасува и не постои, туку едноставно постои собственик кој што е замислен и загрижен зошто луѓето не се мотивирани, зошто доаѓаат и 2-3 месеца седат и после напуштаат и едноставно немаат храброст да договорат поголеми проекти, да се инвестираат во покрупни инвестициски, да кажам, сделки или проекти и на тој начин еве зошто твојот бизнис не расте, еве ти го скриениот потенцијал, а на кого е ова? Па види, на мене е да ти го соопштам, а на тебе е ова што до сега се го искажав, да го запишеш да го примениш, ако го примениш, супер, ако не го примениш, тогаш повторно е до тебе, како што секогаш им велам на учесниците на Mastermind програмот, за да успееме мора да бидеме партнери. Во нашето партнерство, кое што е 100%-но, тоа значи дека јас имам мој 50%, а ти имаш твои 50%. На мене е моите 50% да дадам максимум, а на тебе е идентично. Ако јас дадам 50%, а ти дадеш 2%, тогаш ќе имаме резултат 52%. Ако јас дадам 50, а ти 20, ќе имаме 70% резултат. Ако јас дадам 50, а ти дадеш 50, у тој случај имаме 100% успех. Тоа значи дека одговорноста е подеднаква. Но, ова значи дека одговорноста е подеднаква и на тебе, и на твоите вработени, и се додека ти не си примерот кој што води, туку очекуваш другите ова да го сработат за тебе, немој да се грижиш, другите компании ќе го сработат ова, и ќе ти ги соберат луѓето кои што ги едуцираш, кои што си потрошил време, кои што си плаќал за нивни грешки за да ги научиш, кои што си ги плаќал куку треба и не треба со надеж дека еден ден ќе ти возвратат, штом си ги научил, ќе одат на друго место, и ти ќе се вртиш у круг, со своите мисли дека ете луѓето не се чесни, на младинава не им се работи и можеш да најдеш 1001 изговор, но повторно ќе те подсетам дека секој проблем и решение се наоѓа во нас. И за крајот да те подсетам дека новата група на упис на Mastermind програмот е отворена, трае до 25 април, линкот за пријава и деталите ти е под видеото, прегледај, види што ти е јасно, што не ти е јасно, ма намислам дека е сосема доволно објаснето. Доколку имаш било какво прашање, врати повратен мејл слободно и ќе седнеме, ќе разговараме да видиме дали сме добар фит за соработка. Оти поентата ми е да состава мала група на успешни предприемачи кои што се компактни, кои што ќе бидат отворени, група на поддршка и да може да се помагаат едни со други и секако да добијат сите бенефити. Што е тоа што ќе го работиме на Mastermind програмот, па секако дека прво е развојна, јасна развојна стратегија, правиме анализа на твојот бизнис во сите сегменти, да ги видиме сите тесни грла, да ги видиме скриениот потенцијал, да ги видиме сите проблеми со кои што се соочуваш, да направиме развојна стратегија каде ти го гледаш бизнисот во иднина, значи и подоцна да направиме приоритети да поставиме, а подоцна и акцијски план. Mastermindот содржи 7 модули како стратегија, а модулот за луѓе, модулот за извршување, маркетинг, продажба, системи, финанси,
Што значи дека одиме во сите сегменти во целиот твој бизнис, паралелно ги подобруваме сите сегменти и едноставно те водам рака за под рака за сите оние вежби, за сите оние видеа кои што ќе гледаш, низ групните коучинг сесии, низ индивидуални коучинг сесии, да те водам чекор по чекор и паралелно учиш, применуваш, од она што го применуваш, добиваш фидбек, гледаме што е добро, што не е добро и на тој начин имплементираш и ги добиваш резултатите. Морам да кажам дека програмот точно дека може да биде за секој, но не е за секој, затоа што бирам исклучиво да работам со луѓе кои што се колчибилни или луѓе кои што се отворени за нови знаења, за нови начини, затоа што види стариот начин на размислување, старите навики, старите активности не можат да те однесат на ново ниво, што значи дека несомнено е дека треба да направиме промени во твојот бизнис. Тоа не значи дека ќе бидат болни, дека ќе бидат тешки, напротив, имаш ментор, имаш човек кој што, нели, правиме план, правиме активности, се е предвидливо, затоа и сите модули се тука, правиме сканирање на твојот тим, кои се ти се таму, утврдуваме, ти давам алати, за да можеш се тоа да го примениш, да ти биде полесно, не можам у една подкаст епизода се ова да изнакажам, за да ти биде лесно, дури и да ти изнакажам се, на нашиот мозок му треба потребно време да анализира, да се интегрира, за да ги свати, значи промените одат полека, но сигурно. Се надевам дека оваа подкаст епизода ќе ти биде окей, се гледаме утре со ново видео, поздрав и секое добро.